Штип доби мултисензорна соба за подобра интеграција на децата од предучилишна возраст со петошкотие во развојот. Лоцирана е во детската градинка Астибо. За почеток, дефектолог може дневно да работи со 20 дечиња. Која е основната цел на ваков вид на работа со децата со пречки во развојот? Му се возможува на дечината кои што имаат потешкоти во развојот да се способат за чувството, говорот, допирот, вкусот, значи да му се помогне преку овие сензорни соби. Профункционирањето на сензорната соба е дел од проектот Здрави деца, сигурна иднина. Главен финансиер е швајцарската влада. Особено важност и значење за Швајцарија е социјалната инклузија и токму затоа со голем интерес ќе следам посетата на сензорните соби со која што ќе можеме да видиме како децата со попреченост во развојот можат подобро да се вклучат во едукативниот систем. Локалните власти на Штип не го кријат задоволството од фактот дека проектите од значење на граѓаните се препознати од потенцијалните финансиери како што е Швајцарија. Ќе продолжиме и понатаму да работиме во насока на подобрување на инклузијата, во подобрување на капацитетите во предучилишното образование и во секој друг сегмент во нашето општество каде што е потребно. За активирање на соба од ваков вид, патем речено, трета во Источна Македонија по Делчево и Кочани, вложени се 15.000 евра, од кои 5.000 се средства на општината.